што не спречува да постигнеме добросостојба или благосостојба, како што сакате, она што на англиски често се нарекува wellness, а ние често многу пати и така го преземаме и во нашиот јазик, е тема на следните 35 минути разговорот кој што ќе го водиме овде во студиото на 24 вести во новото издание на 24 од Сесрце. Јас нема да должам многу со најавата, бидејќи сметам дека имаме многу што да зборуваме, имаме можеби малку ќе ни биде времето и се надевам дека ќе имаме многу прашања од гледачите. Знаете дека по 9:30 ќе можете и вие слободно да се јавите во емисијата и преку телефон да ни поставите некое прашање. Добре дојде во студиото и посагувам на Сонја Алексич Вукович, психијатар и психотерапевт. Се согласивме дека вие реално ја предложивте темата и јас веднаш се согласив дека е нешто што ќе биде, сметам дека ќе биде особено интересно за гледачите. Секако тоа е овој корисно да се слушне, затоа што сите имаме една тенденција, нели, да не биде добро во животот. Меѓутоа многу малку овој знаеме што подразбира тоа. Благосостојба и од што зависи. Не е ова некоја болест која што има само дел од населението, нели ова е нешто кој што се стремиме сите. Не би го ни третирала како болест. Пред се овој сакам да кажам дека тоа се состојби, значи. Воопшто сето она што во психологијата постои како некаков проблем, го сметаме за некаква дисфункција, некаква состојба, нели? Не го сметаме за болест и во принцип таков им е приодот. Значи, психотерапијата со која овој се бавам, овој е лошо избран термин, дефинитивно, затоа што вообичаено тука немаме што да лекуваме, значи, терапија не е условно овој нешто што се случува, туку е тоа еден процес на учење и процес на подигање на нивото на свесност и процес на менување на одредени представи кои ние ги имаме за себе, за животот и за релациите околу. Се согласувам сега веќе со вас дека некако психотерапија малку делува чудно, лошо избран термин, меѓутоа тоа е термин кој овој многу години на назад се користи, стотина години кога овој психологијата успеа да се наметне, нели, да влезе во оквир на конвенционалната медицина, мислам на применетата психологија како што е психотерапијата. Така да долго беше под окрила на психијатријата и тука излегуваат многу проблеми во однос на тоа што луѓето имаат во однос на психијатријата многу отпори, нели, затоа што она асоцира на тешки душевни расстройства и така. Така да, овој што се однесува до сите останати медицински овој третмани, психотерапијата е некако најалтернативна, затоа што алтернативна, условно, ќе треба и овој назив да го промениме, затоа што најхолистички го гледа човекот, значи во мултидимензионално, во сите негови димензии, значи и физичката, и психолошката, и социјалната димензија, и духовната димензија, значи. Пред да почнеме да со сите прашања кои што се околу темата за кои што се договоривме дека навистина треба да им ги одговориме на гледачите, предлагам да почнеме од една дефиниција за тоа што е добросостојба или благосостојба, како што. Па, едноставно би кажала дека благосостојбата е состојба на баланс, устари, или равнотежа. Дефинитивно, со оглед на тоа дека е ова свет на дуализам, ние дефинитивно треба да тежиме кон тоа да одржуваме равнотежа помеѓу тие два аспекта, значи пред се психолошкиот и физичкиот материјалниот аспект. И тука, чим ќе дојде до дисбаланс, нешто се случува, нели? Меѓутоа, ако се обидеме по-детално да ја формулираме благосостојбата, ќе видиме дека е тоа едно чувство на физичко здравје, понатаму чувство на среќа, задоволство, радост, нели, уживање во некакви активности секојдневни или воопшто уживање во животот, дека е тоа некаква способност за адаптација, за учење на нови работи, чувство на свесност за сега, за моментот, доволно самовреднување, самосвесност, самодоверба и така натаму. И кога ќе ги видиме овие работи, посебно начинот на кој се справуваме, нели, со околностите кои ни се случуваат, интеракциите со другите луѓе, нашето задоволство, тие интеракции, се тоа некако се сведува на што? На
психолошкиот момент. Така да за нашата благосостојба дефинитивно најбитен фактор е нашето ментално и емоционално здравје. Така. Значи, не е нешто, затоа што вака навикнати да бидеме материалистички ориентирани, ние се фаќаме за она, знаете так. Што сите овој физички не е прво, најважно здравје, да здрави. Прво здравје, па так. После све друго. И сега тоа е сосема еден извртен концепт, значи. Так. Так. Кој произлегува баш од ова условување да материалистички ги гледаме работите, мислам, што се некакви стари парадигми кои едноставно така не ове, така не учат, не ни даваат некој друг поглед на, на работите. Значи, прво здравје, а после све друго е погрешен концепт, затоа што фактички нашето физичко так. Здравје зависи од тоа од, како ние се чувствуваме на емоционален план и што имаме во нашиот ментален апарат или што имаме во умот. Так. Значи, дефинитивно умот е моќта во нас која има апсолутен импакт на физичкото здравје. Так. Што сега се последните стотина години главном за нас, так. Али ние стално сме во некое каскање за цветот, макар да мислам дека почува ли нешто да се менува? Почува да се менува, се разбира, меѓутоа тоа занемарување на духовниот, на емотивниот аспект. Да, она да, здравјето пред се факт е да, дека нели мислиме на физичкото здравје. Мислам тоа е она основата, базата так, да се осеќаме добро так, во себе, затоа што ако немаме здравје, ништо немаме. Така, так. Меѓутоа она што е скриено за нас, нели затоа што сме овака материалистички ориентирани, да само она што е опипливо и видливо так. За нас е важно, значи занемарувањето на психолошките моменти, значи на менталното здравје и на емоционалното здравје, тоест нашето физичко здравје апсолутно зависи од нашите мисли, од нашите ставови, од нашите емоции, од нашето општо расположение, значи од начинот како ние ја примаме реалноста и какви емоции создаваме и каква интерпретација правиме на таа реалност. И после тоа делува на нашето тело. На кој начин? Мислам, она што јас велам, сосема се изменети новиве парадигми, што нудат како увид, да кажеме, сите ова што новите науки, као што е квантната физика, квантната механика, молекуларната биологија, сите они изведува апсолутно метафизички поставки, она што до сега го сметавме за метафизика, сега е веќе нешто што е апсолутно потврдено. Една нова наука, као што е психонеуроимунологијата, која со откритието на неуропептидите баш го наметна тој заклучок, дека биохемијата во телото, значи она што се неуротрансмитери, так. Стрес хормони, мислам дека ќе ме разберат, сите знаат што се стрес мислам, хормони и така натаму. Да. Да? Дека биохемијата на телото е апсолутно резултат на она што се случува кај нас на ментален план, на психолошки план. Зависи од нашите ментални ставови, на начинот на интерпретација на реалноста, на емоциите кои ги развиваме во врска со тоа и се развива, значи, врз основа на нашите емоции, се активираат одредени биохемиски процеси во нашето тело, кои делуваат од клеточно ниво па натаму. Значи, ова откритието на неуропептидите е апсолутно револуционарно. Значи, покрај тие стрес хормоните што ни беа јасни и предходно, нели адреналин, норадреналин, кортизол и така натаму, сега имаме ендорфини плюс, значи, нивниот опозит, нешто што не става во состојба на опуштеност, на релаксација, го стимулира нашиот имун систем, значи, и она што би сакала да нагласам, што е апсолутно нешто што и во пракса може да се види дека нашиот систем, не би го нарекла тело, излегуваме до тој оквир на тело, значи нашиот систем е ауторегулативен и самоисцелувачки систем. И тоа е она што уствари е моќта во нас, дека ние можеме да се самоисцелуваме. И мислам, штета од науката се занемаруваат овие чести излекувања, она самоисцелување на многу тешки заболувања и они се сметаат за спорадични случајности и така натаму и не се сметаат и за чудни и за чудни, да, необични. Меѓутоа, овој треба сепак да обрнеме повеќе внимание на тоа затоа што она што усвари направило исцелување во такви случаи е вербата на човекот во себе так. И во својот систем.
Мислам дека јас сакав да ги повикам рекламите, меѓутоа морам овде да го поставам прашањето подоцна да не го загубиме контекстот. Мислам дека ми споменавте дека станува збор за Франција, земја каде што кога пациент оди да го третира своето тело, го третираат и психотераписки, так, да. Добива и малце поинаква поддршка, она што кај нас го нема. Буквално во две реченици пред рекламите да им поясниме на гледачите зошто е важно. Пример ќе земам, пациент кој што оди на операција, да речеме, и потоа на долготрајна терапија, на пример од рак. Колку е важно да се работи на него, на неговиот емоционален, на неговиот, на неговото, на неговиот психичко здравје, на неговото, значи, психичко здравје. Абсолютно. Так. Да кажеме дека тоа е уште од прошлиот век, значи имавме некој многу скромен концепт на психосоматските болести, дека некои болести так се психосоматски условени од некакви психолошки фактори. Сега е сосема изменет, или овој концепт е апсолутно проширен на тоа дека сите наши физички и ментални манифестации на некакво расстройство се овој психолошки, дека так во основа на тоа стојат некакви психолошки фактори, пред се емоционални, значи, кои произлегуваат од менталните ставови. Така да, овој, чак и во тие уски некои концепти на психосоматската медицина, овој во Франција имало клиники каде што луѓето, освен со лекови, значи од конвенционалната медицина, паралелно се третирани со психотераписки методи. Меѓутоа, без тоа не може, значи, човекот е толку мултидимензионален, не може ние да делуваме на еден план. Посебно што так ние сме како систем на сврзани садови, се делува на се. И мислам, тоа е тој некој модерен концепт кој значи излегува од концептот на материализмот, дека ние сме материјални тела, издвоени еден од друг со простор и време. Не, ние не сме издвоени еден од друг со простор и време. Ние сме во едно поле на енергија, на севкупен потенцијал, значи, и тоа науката го вика информативно-енергетско поле, меѓутоа и ние како тело, како материја која опиплива, сме енергија уствари, и ние сме сите поврзани, се во нас е поврзано. Така да не може да делуваме на едно, значи делуваме на повеќе планови. Така да модерниот концепт на третман и лекување поаѓа од она што се апсолутно материјални аспекти, значи грижа за физичкото тело, значи исхрана, овој нега, физички вежби, проток на енергијата и делување на ментален план, каде што одиме на прочистување на ставовите ментални, начинот на, значи, како се однесуваме кон себе, кон другите, и емоционалните овие состојби кои фактички, со оглед на тоа дека емоциите се една набиена енергија или носители на енергија, тоа ги блокира нашите енергетски токови, нели, и на тој начин настанува дисфункција. Значи, на некакво емоционално чистење, емоционално ослободување, што е работа на ова што е некаква психологија, нели, применета во видна психотерапија. Верувам дека на гледачите им е тоа особено јасно, бидејќи сите сме ја слушнали или некогаш сме изговориле таа реченица дека одреден наш некој познат едноставно му се влошила здравствената состојба или болеста напреднала во оној момент кога паднал со духот. Верувам дека им е многу јасно зашто се работи. Можеме овде да ги погледнаме рекламите, потоа ќе се вратиме во студиото, имаме уште многу за зборување и секако, како што најавивме, ќе ве вклучиме и вас во емисијата. Се вратиме веднаш. Лепени цени во Веро. Бомбонјера Бајадера 16% попуст. Сет битолско млеко плюс гратис сликовница само 107 денари. Ребрес чипс Марбо 61 денар. Сет Нивеа Фреш 255 денари. Сет детергент Персил компакт и омекнувач Силан 399 денари. Од 14 до 20 мај во сите Веро маркети. Веро, супер акција за цел град. Блокмакс ефикасен при различни типови болка. Од алкалоид. Ново, високо квалитетно млеко со многу витамини. За заштита на здравјето на моите сакани.
ново алпско млеко за мултиздрав ден. Форми инспирирани од светските трендови за софистицирани луѓе со префинет вкус. До сега невидено на овие простори. Се на едно место. Посетете ново изложбениот салон во Скопје на улица Дамегруев број 3. Најдоброто од Македонија. Ремедика. Прва приватна општа болница. Праше пријател. Како да постигнеме благосостојба, тоа е темата на денешниот разговор овде во студиото на 24 вести. Од овој момент можете и вие да се јавите во емисијата, доколку имате прашања за мојата денешна гостинка. Верувам дека ќе има многу нешто кои што ќе сакате да ги слушнете и да ви ги дообјасните. Еве да го почнеме вториот дел од емисијата баш со она прашање што всушност е денешната тема. Дефиниравме што е благосостојба. Од друга страна, како да постигнеме благосостојба и нели што е тоа што не спречува да постигнеме благосостојба? До сега го нагласува значајот, нели, на тоа, на нашето психичко здравје, значи на состојбата на нашиот ментален и емотивен апарат за нашето физичко здравје. И верувам дека би требала сега да ги подсетам гледачите на тоа дека ние секојдневно се сретнуваме со тоа, со важноста на ова. Меѓутоа, и често тоа го изразуваме вербално преку разноразни реченици као кога го видов, срцето ми излета од гради, или се смрзнав од страв, или побелев од страв, или ми се повраќаше од особата, или не можам тоа да го проблемот, да го сожвакам во себе. Или она често трчање, за празнење на бешиката пред испит, пред ситуација која е на некој начин застрашувачка. Тоа е да, во последно време ета ме напна овој човек или да, оваа ситуација. Да, тоа е, да. Во жаргонов на млади време, некој нов израз овака. Значи, луѓето ја доживуваат врската меѓу емоциите и она што им се случува во телото, меѓутоа, дефинитивно тоа многу здраво за готово го зимат, кога окей, тоа е така. Меѓутоа, не сваќајќи ја важност и значајот на тоа, колку е тоа важно и колку е тоа значајно. Значи, затоа што стварно моќта во нас е нашиот ум и начинот на кој ние го употребуваме, затоа што он си има законитости на функционирање. И сега, колку ние повеќе ќе ги знаеме тие законитости на функционирање, толку ќе можеме да се оспособиме себе си за менаџирање на тие емотивни состојби кои се случуваат, за да можеме да превенираме нешто што се вика физичко нарушување на здравјето. Така. Дали се согласувате со тоа дека реагираме и одиме на лекар само кога ќе забележиме физички симптоми? Дури и тогаш може би се чека кога ќе дојде премногу доцна. Да, меѓутоа, кога станува збор за оние психолошки и духовни аспекти, дури и никогаш може би не се одлучуваме да побараме совет од професионалец, затоа што тоа некако ни делува малку, народски да се изразам, забегано, да, чудно, некоја да. Табу тема. Па дефинитивно нашето ментално функционирање е табу тема, посебно што и самиот израз ментално има многу пежоративен призвук, посебно во нашиот жаргон, и асоцира само по себе на некакво душевно расстройство. Значи, и тука се помешани работите, значи да си ментален, значи да си душевно пореметен или луд и така, што апсолутно е исто извртување на вистината, затоа што ние пред се функционираме со нашиот ментален апарат во нашата физичка реалност. Така да, овој факт е дека луѓето се алармираат за тоа дека треба да побараат помош кога веќе нивното тело изреагирало. Меѓутоа, за да изреагира телото, тоа е само перцептивен орган за нашите емоции. Значи, многу работи тука се случиле пред се на ментален и на емоционален план.
Так. Значи, за да дојдеме до тоа некое физичко растресство и пред се се оди кај овие лекарите кои се бават со физичкото здравје, па да кажеме во еден паничен атак, што е многу честа овај психолошка манифестација, так. Значи дефинитивно не се бара овај помош од нас професионалците што се бавиме со таа проблематика. Туку се оди кај интернисти, кардиолози, се прават сите можни испитувања, луѓето се исцрпуваат и емоционално и материјално и секако, за да после многу долго време, нели, овај им е кажано дека треба да побарат треба, друг так. вид на помош, што после ги дирнува на посебен начин. Значи, и самите лекари се ставени во ситуација на непријатност да го понудат тоа како да го посочат како проблем, нели, и да понудат некаква психолошка помош. Ќе ве замолам да си ја запаметите, мисла да имаме сигнал, дека имаме гледач на линија. Добар ден. Дали е гледачот на линија, дали не слуша? Може би гледачот се исклучи. Еве, повторно, јас ќе го поставам истото прашање, дали имаме гледач малку подоцна. Можеме да продолжиме. Значи, затоа што реков изразот ментално или психолошко, так, апсолутно так. Има некој пежоративно значење, што не би требало да е така. Меѓутоа, за нас, луѓето, сето она што е вака навикнати, нели, на тие материјални парадигми, реално е само она што се пипа, так, само што она так, што е видливо. А она што не е видливо и што не е опипливо, а тоа се нашите мисли за кои ние сме свесни, ама не можеме да ги пипнеме, нашите емоции кои исто така ги доживуваме, али се неопипливи за нас. Затоа што ние почуваме да се осеќаме на овој терен несигурно кога не можеме да пипнеме, да видиме, нели? Тоа значи тука има нешто опасно. Така да психолошкото функционирање, психолошките симптоми се доживуваат како застрашувачки, како некаква опасност, нели, како нешто што е непријатно, неприфатливо. И од тие причини луѓето не можат да ја прифатат идејата дека треба сега да се бават со тоа нешто овој невидливо, нели? Меѓутоа, не сваќајќи важност и значајот на тоа. Так. Еве, повторно имаме гледач на линија. Добар ден. Добар ден. Повелете, претпоставувам дека имате прашање за мојата гостинка. За докторката од Валадново. Повелете. Благодарам. Докторке, сакам да ве прашам еден совет да ми дадете. Повелете. Јас ќе ве замолам да го намалите тонот на телевизорот. Јас сум 62-годишна жена. Да. Живеам со син со сна. 90, не сум добра со здравето, имам шекер, имам прицук, имам све. Али толку сум активна. Гледам внуци, спрајкам внуци. Не го јадам јас и мајот ми, ќе го јадат децата. И се усеќам многу тешко со здравето, а совет... Не сум болна од греб и од осет патом за внуци се. Не можам да јадам, ако сакам некои совети, сакам да се уделам од них, не можам да се уделам. А имам проблеми. Немам почи така, да кажам, нели, так, од старите так. Што се знаят тие. А сум болна и со лекове се трувам. А што викиш од мозокот, све што мислам, дека не сум добра, не сум, што самата не можам да се помирам со моите грешки, што јас си ги правам на себе. Так. Многу соодветно прашање за нашата да, тема. Да, абсолютно, да знаете. Благодарам на гледачката. Ова е сигнал дека имам и следен гледач, кој да. Што малку ќе почека на линија. Затоа што овие гледачката сама кажа дека има висок кровен притисок, диабет, апсолутно овие болести, физички тоа се третира со лекови, апсолутно психосоматски болести, што значи настанале заради некакви емоции кои предходно се развивани и самата кажа дека има едно чувство на врзаност за своите деца, каде што развива многу често чувство на вина ако нешто не направила за нив и така. Чувството на вина е дефинитивно најотровното чувство што можеме ние да си го приуштиме, баш како на арсеник, нели, во тело, у капки, која го
Kapeme, znači je pogubno za nas. Znači, čuvstvoto na vina ne treba da go razvivame, ne treba da postoji vo nas, apsolutno, zato što je mnogo toksično za naše to fizičko funkcioniranje i psihološko. Međutoa, načinot kako da stigneme do toa, da go nemame, zato što, gledate, ona sama sebe se obvinuva, tak. Sama sebe se kritikuva. Znači, ne velam deka treba da staneme nekritični kon sebe. Međutoa, postoji jedna druga ideja deka ne postoji vina, postoji samo odgovornost. Тоа значи за сите релации во кои флегуваме постои одговорност која е 50-50. Значи, само 50% од работите се моја одговорност и треба да му дозволам на другиот, ако ја превземам веќе својата одговорност, треба да му дозволам на другиот да има своја одговорност за она што се случува. Так. Така да, ако пойдеме од ова гледна точка, дефинитивно ќе им дозволиме на другите независност, нели некоја, затоа што ова што она го прави е стварање на зависност, со тоа повеќе им наштетува на своите внуци, деца и така натаму, отколку што. Секако. Затоа што позицијата на зависност и неодговорност е една многу детска позиција, инфантилна позиција и со многу добивки, нели? Да сум неодговорен, да не превземам нешто за својот живот. Меѓутоа, тоа дефинитивно не слабе на тој начин што престануваме да веруваме во себе, стануваме пасивни, стануваме зависни и си ја предаваме моќта на другиот што се грижи за нас, затоа што другиот е одговорен, другиот е крив, нели, за она што нас се случува. И на тој начин, и тоа е една од работите кои не спречува да постигнеме подобар баланс и равнотежа. Да. Дали е следниот гледач се уште на линија? Јас ќе му се извинам малку подолго остана на линија за да ја одговориме на претходната гледачка. Добар ден. Добар ден. Дали е гледач се уште на линија? Добар ден. Добар ден. Добро е што сте се уште со нас. Јас ви се извинувам што останавте малку подолго на линијата. Повелете доколку имате прашање. Не слушам цело време почетокот на емисијата. Така? И многу ми е мило за ваа тема. Јас овако имам доживјано. Јас сум 55 години. Пред две години ми се случи овој проблем. И јас сама бев на лекар, право на нервно ме пратија. Имав тоа емоции. Сите тие психолошки работи ми се случува, не сакав од дома да испаднам. Тело време се затворав у ќоше, а по овој проблем ми се створи. Чував двајца, татко ми и мајка ми ги чував. Мајка ми имаше тешка склероза. И непокретна, ми правеше многу проблеми. И нормално со годините тоа е. Она ми е родител, ми беше, морав да ја гледам и јас. Она додека уште беше жива, мене ми се случи овој проблем. Ме пратија на нервно, бев на нервно. Јас сакав на психијатар, ама таму беше друг лекар, невролог. И он ми даде хелек за пија, ама ја до тогаш не пијав ни дија за пам. Никакви лекарства не употребував. Со тој проблем што ми се створи во организмот, цел организам ми се поремети, шекер ми се покачи, триглицериди, холестерол. Јас бев во едно бунило невидено. Арно, ама мојот син е лекар, ветеринарен лекар, работи во Скопје. Он секој ден идеше дома, само еднаш бев на лекар, ми дадоа хелекс и некои антидепресивни средства. И синот ми рече, нема да ги пиеш тие лекови, пошто тоа е хемија. Само со мозокот, вика, сама ќе си определиш, ти си силна, здрава, права и цело време со тие проблеми што ги имав, цело време сама си давав гајрет, мозочно, емоциите сама си ги створив и си го најдов патот и сега сум супер. А лекарства никакви не употребувам. Одлично, гледачката, јас навистина да. Благодарам што се јави, бидејќи тој одговор беа сумиран и неколку прашања што сакав да ви ги поставам. Сето ова што до сега го зборувавме, абсолютно. Еве, преку конкретен животен случај овој презентирано. Најопипливо е така, кога преку конкретен случај ќе се појасни нешто. Јас сакав да ви поставам прашање и за тоа колку можеме сами да си помогнеме, да си влијаеме. Од друга страна, нашиот народ често е навикнат нели да посегне по лекови, дури на своја рака не препишани од лекар, само за да се дојде до некое подобро чувство. Да. Апсолутно. Психотерапијата што, е многу долга, одзема време, лековите се. Да, не е само тоа што она е некој процес, затоа што тоа е процес на учење,
и процес наменување. Ниједен процес наменување, значи, не оди лесно и не оди преку ноќе овака као... Јас одлучив сега да бидам позитивен и ќе мислам позитивно. Не е доволно, сакам да кажам. Значи, гледачката баш влегла во една кризна состојба и најверојатно имала панично расстройство, значи, тие доживувања на страф, на депресивност, фобични некои моменти, нагласи така натаму. И најчесто луѓето и доаѓаат, значи, кога ќе дојде до вакво некое пореметување, нели, на и изразување на некакви ментални симптоми, дали е тоа анксиозност, паничност, фобичност, обсесивна компулсивност и така натаму, значи не претходно. И сега овој лековите тука не можат да делуваат од многу проста причина, што изворот на проблемите или она што го покренува цел тој биохемиски ланец и реагирање на телото, всушност е во умот, а умот воопшто не е во телото. Нашиот мозок, кој мислевме дека е врвниот орган, всушност е процесор, оној што спроведува нешто што е наредба на умот. Умот е софтверот на нашиот систем. И он дефинитивно не е сместен во телото, меѓутоа управува со нас. Значи, он е во нашето биополе. И едноставно, лекот кој ќе го внесеме, он е во нашето тело. И он реагира на тој начин што ги блокира рецепторите за кои се фаќаат одредени биохемиски субстанции као неуротрансмитери. Значи, одговорот на она што доаѓа од нашиот ум или вознемиреност, ќе биде помала факт. Ќе биде помала. Меѓутоа, изворот на таа вознемиреност нема да се реши. Он се решава само со психолошки пристап, значи, пошто се работи за психолошки проблем. Значи, пристапот е психолошки. Идејата тука стално е сам да си помогнам. Мислам. И тоа е многу битно, затоа што во еден психотераписки процес и не можеме да работиме ако човек не е лично мотивиран да си помогне. Значи, а таа лична мотивација стално произлегува од некакви вакви тешки доживувања, затоа што нема потешко доживување од доживување на анксиозност, верувајте ми. Најмачното доживување е доживувањето на... Значи, ништо нема да го натера човек да влезе во овој тежок процес на промена, каде што треба да се вложува енергија, треба да се одржува мотивацијата, треба да се одржува фокусот на тие промени, и тоа бара од нас одговорност за која ние не сме спремни или нашиот најголем проблем. Нели? Посегањето по лекови значи пасивизација. Тоа значи лекот ќе ми помогне, а не ја самиот ќе направам нешто за да си помогнам. Така да ме фасцинираше овој ставот на незиниот син. Да, мислам, нели? Крајот на дека треба сама да иако, си како што кажа помогне. Гледачката, станува збор за ветеринар, не станува за психолог и психијатар. Да, мислам. Меѓутоа, идејата сам, мислам, сакам да кажам, идејата сам е окей идеја, затоа што вие кога ќе отидете, дојдете кај професионалец, а негова задача не е да ви дава совети за живот и да ви го кажува неговиот начин на решавање на ситуацијата. Нашата задача како професионалци е да ги научиме луѓето како сами да си помагаат. Значи, и овој концепт е погрешен. Отидов јас кај психијатар, психотерапевт, не е битно, психолог и така натаму, али он ќе ми каже што да правам. Што да правам во животот. Тоа не би требало така, чак и ако некој од нас настапи на тој начин што ќе дава конкретни совети и упатства, нели? Тоа не е тоа. Значи, човекот ни таа некоја интеракција со професионалецот, у ствари доаѓа до осознавања, значи му стануваат јасни неговите проблеми, од каде произлегуваат, начинот на кој он ги доживува. Интервенцијата е во тоа да ние, подигајќи го ова на ниво на свесност, успеваме да одбереме и да, сега и во реалноста, не е доволен само интелектуален увид, а ја знам, нели? Или ова идеја дека, окей, ќе бидам позитивен од сега па натаму, само позитивно ќе мислам и све ќе се реши. Не може да се реши. Мислам, не може да се... Чак овој има... Многу е... Уште потрагично е кога нешто ќе дознаеме за тоа не водени овака професионално, нели, низ еден процес наменување. И луѓето доаѓаат и кажат, ете, ја само позитивно мислам.
то е толку сега пренагласено, модерно е, нели, позитивно да се мисли. Модерно е да се мисли, да. Луѓето и не сваќаат што у ствари тоа значи и од како ќе го пробаат тоа, затоа што ќе поверуваат во моќта на тоа, што е факт, да. Меѓутоа, тоа не успева. Зашто не успева? Па затоа што постои овој една наша програмираност. Значи и тоа програмираност во несвесниот ум. Кога ние ќе одлучиме позитивно да мислиме, тоа е на ниво на свесниот ум. Меѓутоа, она што се случува на ниво на несвесниот ум, тоа е нашата програмираност во првите години од животот, што е од фундаментална важност за она како ние ќе се справуваме со животот понатаму. Е, тука веќе доаѓа до ова разочарување, све пробав, позитивно мислев, ама не успева. Нели? Не успева затоа што ние едноставно несвесното е несвесно баш затоа што ние не можеме свесно да му пристапиме. Значи, во еден процес психотераписки имаме начини како доаѓаме до тие некои несвесни програми. Јас ги нарекувам програми, тоа е еден систем на уверување, убедување. Сигурно луѓето ќе се препознаат себе си во низ на такви уверувања као од типот мене стално ова ми се случува. Так. Ја стално го правам ова, ама мене вака ми се случува. Да, ама тоа е програм одреден, значи или верување кое сега делува во нашиот живот материализирајќи го тоа во што верувам, уствари. Так. Затоа што едноставно нашата перцепција е условена, она не е автономна и директна последица, нели, на она што ни се случува на биохемиски план. Не, напротив. Значи, ние ја создаваме нашата материјална реалност врз основа на она во што веруваме дека ни се случува. Од ова што го кажавте конкретно, јас морам да забележам дека веќе времето не истече, ќе го пробиеме уште малку и терминот, ќе влеземе во терминот за вести. Од овде потекнуваат и уште многу теми, се извинувам, на кои што може во ова студио да поразговараме и да им дадеме одговори на гледачите. Оние совети кои што ги поттикна гледачката која што се јави пред самиот крај, навистина беа добри за да ги поттикне и останатите гледачи навистина да подразмислат. За жал овде морам да ви се заблагодарам и да ви посакам да бидете и вие во добро здравје и да се видиме во нека наредна прилика повторно во ова студио. Така, благодарам. Почитувани гледачи, верувам дека ви беше забавна и особено корисна оваа емисија. Ќе ви се заблагодарам за вниманието и ќе ви посакам да имате убав викенд. Се гледате со мене и со моите колешки Сања и Мартина од понеделник. До видување.